Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Добро дојдовте во Звезди. Се разбира вашата дневна доза на мода и гламур, затоа останете со нас. За неколку години богатите ќе можат да си го бираат полот, да живеат 100 години и многу повеќе. Имено ова е темата на најновиот филм со Антонио Бандерас. Почувствував потреба повторно да се вратам на своите корени, да играм во филм на својот јазик и повторно да работам со Алмодовар, изјавил Бандерас. Некако ни изгледа дека кариерите на Алмодовар и Бандерас се поврзани како со папочна врвца, но вистината е дека новиот филм во туѓа кожа е нивната прва соработка после две децени, уште од филмот Врзиме. Нивниот нов заеднички филм за двајцата е поприлично нетипичен. Славниот шпански актер го игра ликот на луд научник, психопатски обседнат естетски хирург, кој својот заложник со низа операции го претвара во совршена жена, а славниот актер со овој лик прв пат влегува во поп-жанровските води, во кои се уште не бил. Инако премиерата на овој филм беше во Кан. Погледнете листата на најлошите лозунки за 2011 година кои секако не треба да ги користите. Се поголем е бројот на различните услуги кои ги користиме на интернет и кои бараат да користиме лозунки, мејл адресите, Facebook, Skype, Twitter и слично. А многу е тешко за секој од овие сервиси да се запомнат различните лозунки. Многу корисници ги користат истите лозунки на повеќе акаунти или ги користат наједноставните лозунки кои нема да ги заборават. Компанијата Splash Data го објавила списокот на најлошите лозунки во 2011 година и најлошата можна лозунка е пасворд. Исто така, иако е малку посигурна, не е баш паметно да ја користите лозунката пасворд со 0 наместо О. Меѓу топ 10-те најлоши лозунки се наоѓаат лозунките со бројки, како што се 1 2 3 4 5 6 на второ место, 1 2 3 4 5 6 7 8 на трето. Со оглед на тоа дека на некои страни е потребна комбинација од бројки и букви, на петто место на списокот на најлоши лозунки се наоѓа ABC 123. Splash Data овој список го направиле на темелот на милион украдени лозунки кои хакерите ги украле и ги објавиле на интернет, а Морган Слейн од оваа компанија ги предупредил луѓето кои ги користат ваквите лозунки веднаш да ги променат, бидејќи таквите акаунти и лозунки се најнесигурни и веднаш можат да бидат хакирани. Тој рекол дека хакерите, односно секој што ќе проба, може многу лесно да го пробие акаунтот. Слейн дали неколку совети кои ќе помогнат акаунтите подобро да се заштитат од напади. Прво, користете различни видови на знаци во лозунките, бројки, големи и мали букви и посебни знаци. Второ, користите лозунки со должина од 8 или повеќе знаци. Трето, не ја користите истата комбинација на корисничкото име и лозунката на различни акаунти. За впечатлив стайлинг оваа година носете шешири. Доколку го трошите вашето слободно време по модните блогови, сигурно сте забележале дека must have моден додаток на секоја девојка со стил е шеширот. High Street брендовите конечно оваа сезона во своите колекции понудија различни модели на шешири и нивни предлог е да инвестирате во добар шешир оваа есен. И сега се прашувате каков модел да се одбере. Е тоа првенствено зависи од вашиот стил. Ако го преферирате класичниот стил, одлучете се за машкиот црн модел. Ако го сакате романтичниот стил, за вас се оние шешири со голем обод. Ако пред се сакате да бидете во тренд, погледнете ги моделите на Zara, чии шешири се инспирирани од колекциите на Maison Michel брендот. Шеширите одлично делуваат во комбинација со класични фармерки и кожна јакна, доста елегантно со вашето зимско палто и тотално шик со зимска бунда. Единствено, припазете да ја купите вистинската големина, иако е во боја да одговара со она на вашите зимски модни додатоци. За они од вас кои сакаат да се тетовираат, погледнете неколку примери, т.е. тетоважи на славните личности.
Бидете препознатливи и чекорете со стил. Затоа следете ги звезди. Имено дружете се со нас секој ден во истот звездено време. Се гледаме утре. Чао!